Сериозен дефект на цевководот ги остави жителите на високата зона во Кочани без вода. Од Кочанското комунално јавно предпријатие Водовод посочуваат дека оштетувањето е лоцирано, односно поради обилните врнежи во саботата и наносите на талок и друг отпаден материјал во Кочанска река. Уштетен е цевковод ФИ-200 од ПВЦ. Се работи на санација, но потребно е намалување на водостојот за да се отстрани дефектот. По пријавувањето на дефектот, екипите на комуналното јавно предпријатие Водовод Кочани излегоа на терен и успешно го лоцираа оштетувањето на цевководот во течението на Кочанска река. Но поради зголемениот водостој на реката беше необходно намалување на водостојот за да се отстрани дефектот. Во текот на денот екипите на комуналното предпријатие помогнати од механизации на други приватни стопанственици и општина Кочани ќе работат на делумно пренасочување на делот Кочанска река за да се овозможи пристап на механизации и луѓе за целосно отстранување на дефектот во речното корито, стои во соопштението од комуналното јавно предпријатие Водовод Кочани. Дефектот настанал во саботата попладне, пошто без вода останале жителите во населбите Драчевик и Варници на улиците Скопска, Охридска, Белкамен, Костарацин, Ударничка, Шукриша и 14-та бригада во Кочани, како и сите корисници од селото били. Од комуналното предпријатие се надеваат дека сериозниот и комплексен дефект на цевководот ќе биде саниран во текот на денот, а корисниците ќе ја добијат услугата во вечерните часови. Посочија дека цистерни со техничка вода веќе се испратени, а на ова се подготвени да се приклучат и од територијалната противпожарна единица и доброволното противпожарно друштво во Кочани.